е задоволство денеска го заменик министер во ресорното министерство надлежно за оваа проблематика во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство да бидам присутен тука и да имам можност да се дружам со највредните бреко и со пчеличките кои ни го украсија денот и со оние кои го произведуваат прекрасниот производ мед кој сметам дека треба да биде компаративна предност во Република Македонија. Јас немам многу да должам. Сакам само да напоменам дека ние како Министерство и понатаму ќе ги подржуваме производителите на мед во Република Македонија. Ако 2006-2007 година според статистичките показатели снимале околу 57.000 пчелни семејства, денес, благодарение на таквата политика, имаме 108.000 пчелни семејства во Република Македонија. Или регистрирани, околу 3700 друштва кои го произведуваат медот. Со поддршката која имаат преку субвенционирање во висина од 600 денари по пчелно семејство, ние и понатаму ќе ги поддржуваме земјоделците, тоа значи поддршка за нив, тоа значи почит за нив. Единствено што бараме од производителите, на граѓаните на Република Македонија, да им подарат квалитетен мед. Тоа е обврска и тоа и понатаму ние ќе го контролираме преку Агенцијата за храна и ветерина и преку нашиот инспекторат.